Пензионерите на огранокот Ризла 1 му го честита на сите жени празник 8 март, привидејќи за овај ден се бореле пред многу одамна години. Тоа има многу години, да не ги спомнуваме, тоа е многу, затоа да се зборува. Али и за ограноков сакам да кажам дека овај огранок едино што најуспешно работи и секогаш имаме во среда жени 35 до 40, а понеделник и петок мажите ида од 20 до 30 мажи. И екскурзии правиме годишно 20 пати со автобус. Вкупно сме 960 души, мажи и жени. Јас како дама и како секретар на пензионерите на Тризла 1, посебно му го честитам на сите пензионерки 8 март и му посакувам се најубо, долг живот, али најповеќе да ги служи здравјето. А јас, ние жените се собираме секоја среда, активни сме, имаме по 30-тина жени и имаме активности, нешто читаме, нешто имаме и од здравје, имаме некои акции правиме. Највероватно, најубо е да се дружиме и да се гледаме и да ги поминуваме деноите најубо. Тука денес сме заедно со пензионерите, посебно пензионерките, да го прославиме 8 март, Денот на жената. Во оваа прилика му го честитам овај голем празник. Локалната самоуправа обезбеди за сите жени, пензионерки, по еден карамфил, едно мало внимание. Му посакувам долг живот, здравје, успех, среќа имаат и навистина овдека е многу весело, бидејќи се прославува со македонска традиционална и македонска патриотска музика. За многу години да е, ние секогаш имаме одлични односи со пензионерите, а тоа го покажавме и со отворање на овие пензионерски клубови, каде што има навистина доста живост и дружење на пензионерите од целиот град, не само во Тризла, туку и во другите клубови.